Ангажирани 14 работни лица во шест различни области во општина Кочани. По 12-ти пат општината го спроведува проектот Општокорисна работа. Пет лица се ангажирани во детската градинка Павлина Велјанова, три лица негователи за лица со попреченост, две лица фасилитатори за ромски деца, две лица во Центарот за донација, едно лице фасилитатор за социјални прашања и едно лице личен асистент. Днеска отпочнуваме со работен ангажман. Работниот ангажман, како и секоја година, ќе биде 9 месеци, со тоа што дел од лицата имаат и обука 3 месеци, дел немаат обука. Инаку се работи за 4-часовно работно време или 20-часовно во текот на неделата. Инаку да кажам само дека проектот Општинско корисна работа има цел, од една страна, да ги вклучи невработените лица во пазарот на трудот, а од друга страна да ранливите категории добијат поквалитетна услуга. Додаваат дека од денес започнува работниот ангажман и како и секоја година ќе трае 9 месеци. Овој проект се работи 4 часа дневно или 20 часа неделно. Износот на средства, 20% финансира општина Кочани, додека 80% UNDP. 13.750 изнесува бруто износот, со тоа што дел се за персонален данок и осигурување при повреди. Главни соработници во проектот ни се Центарот за социјална работа, односно Министерството за труд и Агенцијата за вработување, односно Центарот за вработување кај нас. Инаку во овој проект се вклучуваат и други соработници, како невладини организации и институции од кои се вклучуваат и останати луѓе. Се стекнуваат многу искуства, а со овој проект се опипува и пулсот на заедницата за сѐ она што е потребно, вели Илиевска.